Спецификите на биодинамичното земјоделство, како земјоделство кое дава најеколошки и здрави производи и кое го практикува влијанието на зодијакот според посебен календар на производство и работа по нивите, беше претставено пред делчевските земјоделци. Целта на обуката е да се запознаат производителите со биодинамичното земјоделие, со препаратите, со календарот, кога да ги употребуваат, кога да работат во градината и многу поучни лекции што ќе ги научат за да произведат храна која ќе има квалитет. Овој начин на производство е непознато за овој регион, но затоа пак во соседна Бугарија веќе се собираат квалитетни плодови, при чие производство нема загадување на околината и употреба на хемикалии. Производство значи това, което произвеждаме за храна. Ова производство значи тоа што го произведуваме за храна да нема никакви штетни влијанија врз луѓето и животните. Значи еколошки чиста храна, и тоа е основната цел во биодинамичното земјоделство. Кај нас не се зборува за килограми, за приходи, колку од декар, колку од квадрат. Кај нас се зборува за чиста продукција и големината нема значење, туку квалитетот. Колку од квадрат, нас се говори за чиста продукција. Овој начин на земјоделство користи биодинамични препарати од пет растенија, а сите се поврзани со по една планета од сончевиот систем. Со нивната примена тие внесуваат природна сила во земјата и делуваат како мини сончев систем. А биодинамичното Биодинамичното земјоделство е повисок степен на органско производство. Ние го користиме влијанието на Вселената, при што користиме календар каде точно е предвидено која дејност, кога е пожелно да се работи. Такви календари имаат многу држави, но ние ги користиме германскиот и францускиот календар. Тој им укажува на земјоделците во зависност од зодијачниот појас каков импулс иде на земјата и во кој дел од нивата да работиме. Къде да работим в градината? Обуката во Делчево во организација на Здружението на органски производители Аронија и Општина Делчево, а првиот ден од обуката се однесуваше на пчеларството.